Традицијата со носење мартинки датира многу одамна. Со конец во црвена и бела боја почнале да се изработуваат и да ги носат младите момчиња и девојчиња. Во минатото во македонските градови се правеле разни паради на кои земјоделците ги презентирале своите производи, војниците, оружјето, а домакинките облеката. Обичајот понатаму се проминува и започнува изработката на мартинките. Мартинките символизираат среќа, мир, се ставаат на почетокот на месец март, замислувајќи си желба која понатаму треба да се исполни. Овој обичај датира уште од античкиот период, кога во македонските градови се правеле дефилеа, разни паради и луѓето од разни професии ги покажувале своите производи. Треба да се напомени дека во тој период новата година започнувала на 1 март, односно не постоеле празни месеците јануари и февруари. И на тој начин се одбележувало и почетокот на новата година, а не само на пролета и по топлите денови. Во текот на подоцнежните децени векови започнал еден нов обичај во врска со почетокот на март, а тоа е правењето на мартинките. Тие се изработувале на тој начин што црвен и бел конец, најчесто од волна, се испреплетувале помеѓу себе и правеле на некој начин венец, кој што потоа го врзувале најчесто на малите деца. Повозрасните штипјани на терен велат дека кога биле помлади носеле мартинки и дека како традиција ова продолжува да се практикува и денес. Мартинката се носи се додека не се видела стобичка или штрк и потоа се става под камен за да се исполни желбата. Така беше традицијата и нека остане како шо е. Ден на пролета, едноставно. Ден на младите, на постарите, тоа некој остане за секогаш и натака. Некој викат, кога ќе видиш некој ластавичка или штркл, да ти се испуни желбата и да оставиш под камен. Како деца носеме. Ние кај нас носеме мартинки, чим видиме ластавичка. И ставаме ја под камен, на некој место ставале на друго место. Па мали кога бевме, да. А што е символикат на мартинки? Па за ластовичките нешто ми кажа, ден на пролет и како било носили се, не знам, не, тие не, стари сме, ние не разбираме. Ја се носа тоа до кога? Шо па? Шо после? Додека да видиш ластовичка. И фрлеш под камера. Не, и ја не носам. Порано носе и на рака врзуваме, и на половина, и на врат. Како гердаче се. Овој обичај со носење мартинки е прифатен и во многу други земји, а е внесен и во УНЕСКО како дел од културното, светско и нематериално наследство. Треба да се напомене дека овој празник и овој обичај е многу значаен за сите балкански народи и на иницијатива на Министерството за култура на Македонија, Бугарија и Молдавија. Овој обичај е внесен и во УНЕСКО како дел од светското нематериално културно наследство. Обичајот со носење мартинки завршува месец дена откако мартинката ќе се стави под камен. Се верува дека ако по еден месец се крене каменот и има мравки под него, значи дека годината ќе биде среќна и берикетна за оној кој ја оставил мартинката под каменот.